предложение. Во нашето студио ќе ни биде гостин Никола од Охрид, кој ни допатува, така да од режија ќе побарам виднаш да слушнеме нешто од негово продолжение и да го внесеме во студио, а потоа ќе се вклучиме во Топшоп, а после Топшоп Тајфата и Димитар Андоновски се тука. Бидете со нас. Како што кажавме, кога сме кај музиката, еве нешто интересно во Македонија денес, оно што го слушате во позадина, е навистина убаво. И во утринските часови да се слушне, го слушаме од Никола. Добро утро и добре ни дојде во Македонија денес, од Охрид. Така, добро утро до сите и до сите гледачи на 24 вести. Фала за поканата што присуствував кај. А ти си доказ ова утро дека ние си имаме музика и те како засече вкус од ова утро. Двоје Становски, до Сани Грозановска и Никола со некој вако вите на музицирање. Да, значи, малку дека... поинако нешто. Поинако, да, зошто да не? А јас сум секогаш за тоа и едноставно так. Почитувам сите музички правци, секој си сака да си се пронајде во нешто си го сака и точно. Да си го слушне и да си ужива. Што музицираме, што правиме? Па, моментално го работиме, значи, перкашенот, мислам, скоро подолго време. И исто така се работи на диджејски сетап, овој период, каде што малко го имав запоставено, но ето, го активирав после подолго време. Кој вид на правец, музички правец е ова? Како да го именуваме? Што е оно што ти го преферираш? Претежно се работит во дело на перкашенот за афро-латино джези, каде што после долгото време како што работев, тековно, значи, најдобро можев да го пронајдам мојот стил во перкашенот свирење во живо во тој правец, во афро-латино джези. А, во врска... Те привлекува едноставно, тоа е музиката која ја сакаш? Да. Тоа е нешто што ме исполнува, што мислам дека... Тука се пронаѓа многу, најдобро се пронаѓа во тој стил. А од кога започна? Ајде нешто со тапаните. Кој вид на тапани се ова? Еве, може инсерти да погледнеме во продолжение. Кој вид на тапани се? Значи, ние ја пуштаме музиката и со музиката надополнуваме уште плюс нешто од инструментите, тоа се така, тапаните. Значи, перка... Со кој звучи уште по-добро и по-убаво? Да, значи, перкашенот, можам да кажам дека е... Тие се многу доста интересни играчки, каде што во дело на матрицата, кога се пушта матрицата, јас морам да го надополнувам сето тоа. Но во мојата одлука и пристапот беше да паралелно да не го навредувам тоа таа сентиментална вредност, каде што артистите сето тоа го отвориле, тука едноставно каде што сум осетил да го надополнам најдобро со тие
играчки, значи елементи. Од кога сме со тапаните? Зошто желба за тапани? Тоа е веќе многу одамна, може да се каже. Си бил член од некој бенд и слично во Охрид или едноставно сам се сакаш да се функционираш и да се уживаш? Да, имав бев член во... Еве, можеме да погледнеме, значи, како владееш со нив. Так, да. Бев член во групата Дама, работевме заедно околу 7 години. Така. Работевме на авторска музика. Паралелно имавме така и свирки по кафичите. Потоа го оформивме бендот Вентолин, каде што тамо свирев тапани и плюс пеев паралелно. Значи и по пеењето сме да, така. Значи, меѓутоа, она што е интересен податок за тебе и надвор настапуваш од Македонија и се презентираш или? Да, таа испадна добра корелација со тоа што вокалите мои кога беа приготвени, тука се најдов со еден добар диџеј од Барселона. Одлично, одлична саработка, значи. Тој го бенди со сето тоа и одлучивне со него. Тој ствари добар продуцент и одлучивне со него дека ќе врз база на моите вокали ќе се направи матрица. Каде што сето тоа ќе се пласира. Аз бев изненаден дека стварно некој од Барселона може мојов талент да го види дека тоа така ќе изгледа. Секогаш и од надвор може да го забележат нашиот талент кој так. Го поседуваме, но треба ние прво да почитуваме тоа што е наше и што си го имаме, дефинитивно. Па после и од надвор да почна да не почитуваат. Јас ке продолжам со нашиот гостин, па потоа ги очекуваме и следните гости, така исполнета денес Македонија, утринската програма Македонија денес во Охрид. Благо деци имате, Охридски бисер, Малиот Ерусалим, нели на Валканот. И да. Какво е чувството да си жител на Охрид? Па, супер. Навистина ли езерото влијае? Мислам, Охрид дека од сите не е само така некоја мисла дека од Охриѓани, мислам, треба тој бисер сите да го чуваме во Македонија. Да, треба. Треба да си го чуваме, да си го... Зошто да не е секако добро дојде, но треба да си го чуваме, Охрид, да си го имаме, да си го носиме во себе, во срце, тој да го презентираме и надвор, а и такако е познати надвор од границите. Туристи има ли во текот на... Еве, во овој период, например, да има доста странци, има доста странци посетени, да. Да се навратиме на музиката, ти странците кога ќе дојдат или туристите, во Охрид ги забавуваш? Да. Како, на кој начин? Па со перкашенот најдобро делува, затоа што... Ке пуштиме инсерти и мислам дека и на плажите кога, те има. Кога тие доаѓаат, валјда го чувствуваат сето, тоа е многу поблиску до ним, не знам. Има добра динамика, раздвиженост така играт Така. Океј, добро, супер. Може да побараме од режија, еве, оние 40 секунди кои ги имаме, барем дело тоа да погледнаме како на лето Никола ги забавува и се разбира гости од секаде. И од Македонија и надвор од нашите граници. Да, еве, тоа е овој момент најверојатно, така, што го гледаме. Да. Ова си ти. Идете како навистина умееш да владееш со тапаните, секоја чест. Така. Што е ова што слушаме во моментов? Ова моментално е афролатино джези песна. Е од еден познат продуцент и джей кој сме во корелација сега. Тие се Union Records од Италија и работат многу на тој стил баш. Мислам, така. Доста е многу редко тоа да се најде правата матрица, каде што ќе можем јас да го метнам перкашенот. Тоа значи, не може секаде во овој стил јас баш каде што го работам. Така. Еве, доколку сега во моментов сакаме да уживаме и да слушаме токму ваква музика, која навистина исто така е добро дојдена за опуштање. Еве. Така, да. Еве, малку да слушнеме. Одлично. Навистина, каде може да ужива публика на ваков перформанс, да кажеме? Моментално се работи низ цела Македонија. Понудите ги чекаме, тоа е тоа. Така. Сега, каде војни... може да... На Фейсбук Никола Тони си, така? Да. Зошто Тони? Тоа мислам дека во наредна прилика ќе разговарам. Добро, Никола, ти благодарам што беше дел од Македонија денес и те посакувам многу успеси, па во, знаеш како, оваа музика ќе ја преферираме таму никаде повеќе ќе те имаме во студиото на пролет на кај лето за да се
Побаво опуштен. По-позитивни, така, да. Благодарам што беше дел од Македонија денес.